Се случувало така непријатни ситуации, многу често сум бил во минус. Никој не нагледа нас менаџерите дека имало, требало да влезат 300 луѓе, влегле 200. И минусот треба да покриваме. Се случувало каде што имаме разбирање. Еден од најкоректните пејачи што е во однос на таа работа е Благој Груевски. Кога со Баже имаме настап, тој не ги брои парите што му ги давам вечерта. Баже изброи колку сум ти дал, бе, готово, колку си имал си дал. Мислам, имам многу пејачи коректни, Да, да. меѓутоа има и некој кој што не те гледа дека имало проблем, струјата изгаснала. Еден пример да кажам, започнуваме забава во едно битолско село со една екипа, после 45 минути пеење следува гаснење на струјата, а надвор уште 200 луѓе, внатре 100. И готово, се прекршува, тоа нема. Нема луѓе и на крај вика, јас не сум крив, дај ми ги парите. Па јас не сум крив што ова се случило. Ама има такви А кои кажи го името. Сакаш да го кажам јас? Ти од кај знаеш? Еве, знам, кажи го. Не, не. Кажи го. Пази, бев решен да кош да открием нема што да си решен, треба да вака, па кажи. Значи вака. Кажи го, ја сакаш, ја ќе го кажам за тебе. Не, не, слушни ме се вака. Значи јас од една страна сакам да ја кажам, вие спомнавте една пејачка тука на стартот, со која немате добра Не, не, јас далеко, не, не, не викам дека немам добра соработка. Ја викам имавме недоразбирање на Фейсбук. Точно. Се препукувавме, а нити лош збор, нити лоша мисла имаме направено. Соработката ни е прекината, немаме од тогаш соработувано, без разлика што си е и квалитетна пејачка и добра пејачка. И јас прекинав со тоа, пошто ме нападна за нешто што и то плюс не за мене, од што ја бранев Елена Велеска.